Госпоѓа Аврамовска-Мадиќ, големи контроверзии во јавноста предизвика измената на кривичниот законник, особено на оној дел на членот 353, укинување на ставот 5, кој се однесува на функционерите. Сите сметат дека постои скриена агенда која е поврзана со уставните измени. Еве, сега може да кажеме дека тие претходни функционери кои биле судени или кои се во постапки се задоволни и подготвуваат жалби за да се ослободат. Од друга страна, актуелни функционери, односно актуелни државни службеници, трљаат раце за да преземат коруптивни дејности, бидејќи се гледа дека нема да одговарат многу со големи затворски казни. Може ли ни кажете дали постои скриена агенда зад овој проект со членот 353 и дали веќе обезбедивте некои пратеници кои би гласале од опозицијата, кои би гласале за уставните измени? Предлог измените и дополнувањето на кривичниот законник, кој помина по скратена и со европско знаменце, не се однесуваше само на трите членови од кривичниот законник кои што ја разбранува јавноста. Се однесуваше на други 34-35, пошто тој измене дополна број 38 члена, каде што се вметнати и други дела, и други кривични дела кои што се многу побитни во периодов во гонењето на корупција и криминалот и за ефективно ефикасна борба против корупцијата. И затоа не можеме да кажеме дека овие измени дополна носат нешто во преговори или има некаква задна цел. Напротив, јас како што во самата собраната собраниска седница на Комисијата за европски прашања, а и сега за јавноста, измените на кривичниот законник во 353 и другите два члена 353В и 394 при намалувањето на казните се однесува на тоа да се намали бројот на судските постапки побрзо со поблаги и пократки казни, меѓутоа затоа големиот акцент го дадовме на член 98А проширена конфискација. Секој што го погледнал тој член ќе може да види дека иако не може да докаже во последните 5 години како го стекнал имотната корист со злоупотребна службена положба, може да се одземе имотот на па дури и пишан на најблиските членови од семејството кој што досега не беше. Бидејќи сме го погледнале тој член, таму стои со правосилна судска пресуда. Знаеме дека овие за злоупотреба на службена положба, сведоци сме, еве, многу колеги мои одат на судењата, тие не завршуваат на време, многу застаруваат. Знаете што се случува, нели? Болен обвинетиот се откажува, поротникот, судијата се менува, напредува обвинителот и сите тие такви работи. Значи, ние во една таква состојба сакате да кажете дека се намалат казните, судиите и обвинетите побрзо ќе работат, ќе трчат на кај суд? Не само што ќе работат побрзо, туку застареноста ќе биде пократка и се верувам дека кај судите и обвинителите ќе се јави поголема свест дека побрзо треба да ги завршат. Кога вие имате застареноста да ви трае 10 или 20 години, предметите стојат во фиока. Кога застареноста ви е 5 години, предметите ќе завршат за година дена. Никој нема 10 години да се чувствува обвинет и на крај да се ослободи, да прошета или да биде во отсуство или се. Се ова ќе може да заврши многу побрзо. Ќе ги оставиме работите, судите и обвинителите, и сега има прилика да ги завршат предметите. Колку години се влечкаат некои предмети. Не значи дека сега не можат да завршат. Кои предмети, како ќе завршат, во која форма, ќе оставиме се произнесет сега судот и обвинителството по однос на овие измени на кривичниот законник. Бидејќи се другото што слушнавме од експертите во јавност, од новинарите, се однесува на шпекулации. Ние ниту еден момент од судството и обвинителството не слушнавме кои предмети ќе застарат. Ниту еден момент не излегува и не кажа тој предмет ќе застаре, тој предмет ќе биде во поблага казна, тој предмет нема да биде завршен. Може ќе се донесат правосилни пресуди, а за тите само дела каде што има правосилна пресуда, овој закон не важи. Еве, на пример, делото транспортер, таму сите се обвинети за 353 став 5. Како тоа ќе заврши? Еве, вие сте правник, може ли да ни објасните како тоа ќе заврши? Да, не можам да кажам конкретно, бидејќи во моментов не знам во каква постапка е, дали пред основен, пред апелација, само од она што го слушам, не знам во колку години се води, не знам дали е вратен повторно во основен суд. Ќе видиме, да оставиме за конкретни предмети. Членот не постои веќе. Не, видете, членот што не Ставот, се извинувам, ставот 5 од 353 не постои веќе. Каде што вика доколку нанесе штета на буџетот. Меѓутоа,
став од злоупотреба службена положба, членот 353 не е избришан, од став 1 до став 4, тоа можете експерти да го потврдат, дека таму при дефинирање на злоупотреба службена положба, значително зголемување на имотната корис, намерно зголемување на имотната корис, па дури за себе и за трети лица, повторно ги опфаќа јавните набавки. Никој не вика дека не ги опфаќа јавните. Добро, зошто никој пред да се смени, никој не пресметал колку предмети ќе застарат, колку трошоци ќе предизвикаат овие промени врз буџетот, бидејќи веќе се потрошени? Зошто никој не знае колку, толку и толку предмети ќе застарат? Тоа не може никој да го каже додека не стапи сила на законот и сето тоа ќе се покаже, самиот суд ќе го процени, ќе го анализира. Ние сме извршна власт, Министерство за правда, и не се мешаме во судските одлуки, ниту па добиваме извештај. Ние може таа информација можете да ја добиете, не знам, од судскиот совет или институција која ги има точно кој судија, колку број на предмети по акмисот работи и ги има. Ние во моментов ги немаме, ниту па имаме. Многу е битно што изменава на законов ќе донесе други поволности. Повторно го кажувам дека проширената конфискација е многу побитна. Сето она што секој злоупотреби службената положба, а службената положба не значи дека е искористил некој што е само од јавен интерес. Да видиме, нека каже баш судот колку кривични дела се водат по 353, пошто јавниот интерес е само за одредени личности, али има ли и други државни службеници кои го злоупотребиле 353? Нека се анализира и нека се види и да се види кој од таа имотна корис што искористил, колку во тоа е вратено на граѓаните. Многу е побитно сето она што е земено од граѓаните да се врати на граѓаните. Најголемата дилема е дали ќе има било каква конфискација, па дури и проширена, доколку нема правосилна судска пресуда. Ако застари предметот, таму како што е наведено ќе мора да има правосилна судска пресуда. Доколку нема, ќе нема конфискација. Сега се пократки роковите, значи за тие функционери нема да има ни обично ни проширено. Повторно ќе кажам, не знам точно за кои дела. Значи самиот суд и обвинителството сега ќе почнат подеднакво да го применуваат и 353 и 98А. Подеднакво важи. Така е оставена и одредбата во член 38 од измените и дополнувањата. Да важи во исто време. Да може да има кратка казна, а поефикасна и поефективна борба против криминалот со конфискација на имотот. Ние знаеме случајот со апелација каде што се утврди дека предметот за господинот Сашо Мјалков бил криен, односно ставен во фиока, седел повеќе од 8-9 месеци. Што значи веќе е пред застарување. Како ќе му одземеме на него, ќе се изврши конфискација во тој предмет ако застари. И по новиот и по стариот. А дополнително експертите велат дека и претходно имала можност за конфискација, меѓутоа судот не ја користел. Да, судот е тој што треба да искористи конфискацијата. Имаше дело конфискација. Ова е додавање на ново дело, проширена конфискација и по дефинирање, за да може да се одземе имотот и на прво колено, значи на сите по тесниот круг, пошто сите постојано во јавноста коментираат дека имотот не може да им го следиме, дека имотот го префрлаат на децата, на сопругата, сопружникот или така. Сега овој член го возможува сето тоа и затоа е направена измената. Да оставиме за судските предмети судот и обвинителството да се произнесе. Значи, допрва да одлучуваат. Допрва да одлучуваат, односно не се пресметани ефектите од законот. Во ниеден момент не сме слушнале во јавноста и судот и обвинителството не се произнесе да кажат што ќе се дешава со веќе постапките каде што нема правосилна судска претпоставка, меѓутоа за сите постапки по 353. При предлогот е наведено дека станува збор за примена на европска директива и поради тоа е ставено европското знаменце. Директивата која се посочува под број всушност е поврзана со конфискацијата, а не со злоупотребата на службена положба. Зошто е така направено? Кореспондентните табели и усогласувањето на директивите станува збор за 6 или 7 директиви. Стано така ги зборам, пошто мислам дека две се поклопуваат за едно дело. И тие не се само за конфискација на имот. Тие директиви се и за екоцид, за сите други дела што ги додадовме цела глава 22 за заштита на животната средина, како и делото кое што се внесе безбедност при сообраќајот, каде што сега, кога некој алкохолизиран на 1,50 промили ќе биде фатен со алкохол, ќе оди со
кривично дело. До сега беше прекршок и затоа во таа одредба ставаме усогласување во рок од 6 месеци. Значи, има и други дела кои што се многу побитни и по ова, кои што секојдневно граѓаните се соочуваат. Има некој пратеник или директор или министар што возел што бил фатен дека вози со еден... Не би знаела тоа. Затоа сам да кажем, нашиот разговорот, односно ова изјава, се обидуваме да ја земе во насока на тоа луѓето што ги интересира повеќе. Зошто само за функционерите, а не за посиромашните од типот кратци или друг тип на кривични поведенија луѓе што извршиле, не се преземени намалување на казните. И функционерите може да се гонат по другите дела. И функционерите може да се гонат по кое било друго дело, кривично дело од кривичниот законник кој брои 422 кривични дела. Таму имате подкуп, има измама, има јавни набавки, исклучување незаконски договор, преговарање, договор за јавна набавка без спроведување на јавна набавка. Не значи дека функционерот е исклучен од другите кривични дела, затоа што постојано кај нас, ако видите последните неколку години, постојано обвинението тргнува по 353 став 5. А има толку многу кривични дела. Зошто не би рекле дека може да се гони еден функционер за некое друго дело? Пак не ми одговорите на првото прашање, значи тргнавте во друга насока, за скриената агенда, за овие измени, односно за членот 353, за тој дел. Не постои скриена агенда. Без разлика што што има многу пратеници, тројца до сега, за кои се веќе активно знае, што се од опозицијата, што се противуставните измени, а се опфатени. Јас тоа не би можел кажал дека станува збор за тројца претеници, пошто повторно ќе речам, сето тоа е нешто во медиумите и од експертите. Јас во ниеден момент од судот не чув дека тие тројца претеници имаат дела, ниту па знам дека имаат дела, ниту па во моментов дали нивните дела застаруваат. И во еден напис објава на sdk.mk имаше објава дека СДСМ, извори од СДСМ брифира дека ова е направено за помазно усвојување на уставните измени. Се надевам дека, мислам, вие сте од таа партија предлог. Не е точно. Тогаш нека се обратат на тој извор, што верувам дека не е така. Предлогот се излезе од Министерството за правда. Дали министер или заменик го потпишал, ние подеднакво ги делиме кога едниот е на службен пат, другиот е тука, за како за сите други службени делувања, така да јас и многу други закони, како законот за Академија за суди и јавни обвинители, целосно сама го бране во собранието, бидејќи министерот имаше премногу други обврски и водеше друга агенда. Па неофицијални информации велат дека тој не бил задоволен со ова законско решение, бидејќи неговата партијата што го номинираше, се залага дури за уставни измени со кои би се вовело незастарување на дела извршени од функционери. Не би можела да коментирам тоа во името на министерот, меѓутоа секогаш кога он е одсутен службен пат, јас го заменувам. Бидејќи во подготовка е нов кривичен законник, зошто се брзаше со овие измени? Новиот кривичен законник веќе 3 години се работи. Работната група подолг период работи, поголема е. Јас уште првиот ден март месец кога дојдов тука, разговарав со председател на комисијата, со представниците од Министерство за правда и видовме дека законот се уште има недодефинирани работи и не може да оди многу брзо. И претходните министри и сегашниот министер, јас како заменик, постојано зборуваме дека мора да излезе новиот кривичен законник поскоро, бидејќи 3 години. Мислам стварно дека работната група веќе треба да извади еден нацрт, кој што ми беше кажано дека март 2022 е објавен веќе на ЕНЕР, го имаат погледнато, има забелешки, имаат кажано одредени институции и ќе гледаме како со министерот што поскоро и Министерството за правда да излезе со новиот предлог кривичен законник, кој што ќе биде ова сето намалување беше приближување. И во новиот кривичен законник, во 353 став 5 го нема. Меѓутоа, ќе се различе и ќе се дефинираат нови дела. Нови кривични дела за функционери? Не, генерално во однос на јавни набавки, во однос на други дела и све. Меѓутоа, во 353 став 5 и во новиот измени на кривичен законник, што ќе биде целосно нов, го нема став 5.
Значи, теоријата на предлагачот, односно вас, и сите тие што го гласа, е дека доколку се намалат казните, судските постапки ќе одат брзо и покрај тоа што имаме ние искуство дека намерно се застаруваат предмети. Јас немам искуство и не знам, не можам да кажам дека намерно ги застаруваат судите, сепак да не ги генерализираме работите и да не наведуваме некои суди, пошто стварно некои си ја завршиле работата и во месец дена, некој во година дена, некој може и 10 години ги чуваат. Меѓутоа не можеме да знаеме дали од субјективни или објективни причини и не би сакала да ја коментирам работата на судите. Секогаш он е независен, самостоен и во однесувањето на својата одлука. Да, ставот мој на предлагачот и на владата е дека со кратките казни многу побрзо и поефикасно ќе се вршат што побрзо ќе се казнуваат, дали се функционери и кој било друг да ја злоупотреби службената положба, отколку долгите процеси, долгите казни и дали ќе биде осуден на 5 години, 10 години, побитно е сето она што го стетнал, затоа што секоја злоупотреба на службена положба се поврзува со имотната корист. Доколку се докаже дека има имотна корист, побитно е сето тоа со член 98 да се одземе. Меѓутоа, доколку нема правосилна судска пресуда, што станува со тој имот кој е стекната нелегален? Ќе си го кажа тоа, судот ќе видат, сега вие постојано зборувате за истите постојаните дела. Ние зборуваме и за сегашната состојба, меѓутоа и за воиднина, бидејќи некои чекори ги преземаме долгорочно, не може да ги земаме краткорочно. Кажавме дека имаме компаративни анализи, дури и словенскиот пример на кривичен законник 353 покажува дека таков став 5 не постои. Покажува исто сличност со овај. Германското модел го зедов, бидејќи таму уопште не постои 353 член, туку постои злоупотреба на службена положба во сите кривични дела, што е многу подобро и поефикасно. Зошто е донесен законот, изгласан законот во ваква нетранспарентна постапка, како што сметаат многу експерти и голем дел од јавноста? Значи, многу големо кривично дело поврзано со корупцијата на функционери, на државни службеници, а е донесено за неполни 2 дена без речиси никаква дискусија во собранието. Јас мислам дека за 353 кривичниот законник многу долго време се разговара во јавноста. Имало и стручни дебати, и јавни дебати, и странци имаат организирано секакви конференции, све, имаше иницијативи од адвокатската фела, значи не дека за 353 уопште во државата изминатите 7, 8 или 10 години откако е донесен, мислам дека 2009 е вметнат ставот 5, не 353, ставот 5, е отворена дискусија дека станува преригорозно, дека нема ефект и дека видовме изминативе 10-15 години колку луѓе лежат во затвор по тој став. Имате информација колку лежат? Колку лежеле, колку биле казнети? Па не, од она што го гледам во јавноста, мислам дека станува збор за многу малце службени, јавни функционери од јавен интерес. Значи, вие може ли исполнувате дебата кога било, да кажеме, последна? Добро, не можам се точно да кажам кога било, да. Поноведнаш, не знам, одамна не се зборело. Се зборело пред 5-6 години, пред донесувањето на закон за јавно обвинителство. После тоа прекинува таа дебата. Може би било некаде да, и пред 2018-19 пред да се донесе тој закон беше многу актуелно, дали уопште тој член да се спомнува во тој закон, да се брише вамо, беше еднаш веќе отворена дебата и пред тоа е дискутирано многу, значи различни мислења од различна фела. Дали експертската фела, дали професорите, сите имаат различен пристап кон ова. Меѓутоа, нашиот пристап е тој единствен дека со намалување на казната не значи дека се намалува корупцијата. Ви благодарам.